Предлог Законот за енергетика предвидува нов трошок за домакинствата кои се приклучени на системот за парно грејење, тврди Константин Димитров, еден од креаторите на новиот закон. Според него, граѓаните ќе треба да набават мерачи кои ќе бидат поставени на радиаторите за да ја мерат потрошувачката на топлинска енергија, за да се формира месечната сметка. Ова ќе биде нов удар за луѓето кои одвој се снаоѓаат со своите приходи, но зошто владините министри не кажаа за овој трошок, иако имаа неколку прилики. Сите корисници дека треба да вградат мерачи на потрошувачката на топлинска енергија, а додека кај електрична енергија и газ, тие мерни инструменти се обврска на снабдувачот, на операторот, на оној крајниот снабдител, е овдека вика граѓаните сами тоа треба да си го платат. Е, тоа е едно значително обтоварување, може секој дома да види колку има радиатори, грејни тела, значи, отприлике по 50 евра на секој радиатор, значи таа дополнителна инвестиција е негде меѓу 200 до 300 евра по домакинство. Само во Македонија е можно со години да се платја за нешто што не се користи. Ваков проблем има Ацо Атанасовски од Скопско Новолисиче, еден од стотиците граѓани кои се соочуваат со давачка за парно кое не го користат. Во 2008 година тој се откажа од услугите на топлификација и реши да се грее на струја. Вели дека со парното грејење станот бил студен, а сметките високи. 4 години немал никаков проблем, но откако на сцена се појави новата компанија Balkan Energy Group, во договорот со како што вели регулаторната комисија е жртва на одлуката и исклучените од системот да платјаат фиксен надоместок за топлина која што ја добиваат од соседите. Ден денеска ние по судовите мака мачиме, пета година се влечеме по судови, не судат, не даваат по нотари, по извршители. Паушалот некој пут е 1200, некој пут е 800, некој пут е 900. Цевките се 10 метра подалеку од мојот стан. Побаравме објаснување од владата, зошто на неколкуте пресконференции, иако имаа можност, надлежните не ги објавија предвидените трошоци за граѓаните кои користат парно грејење, но и зошто во Законот за енергетика не е решено прашањето за исклучените од системот. Не упатија одговор да бараме од Министерството за економија, но не добивме. Инаку, групата граѓани кои со години веќе секоја сабота протестира пред регулаторната комисија за енергетика, побарала да се реши нивниот проблем со овој предлог закон. Според нивните информации, околу 15.000 семејства плаќаат паушален надоместок, а не користат парно грејење.